Граѓаните ќе купуваат поевтина храна од идната среда, кога 50-тина прехранбени производи ќе поевтинат за најмалку 10%. Ова е договорено на денешната средба меѓу министерот за економија Крешник Бектеши и представници на 8 најголеми ланци супермаркети во земјава. Но договорот нема да биде на джентлменска основа. Од Државниот пазарен инспекторат од истиот момент ќе почне со засилени контроли и ригорозно ќе ги казнува оние маркети кои нема да се придржуваат на договореното. Идниот вторник владата ќе утврди листата производи, чии цени ќе се вратат на нивото од пред неколку месеци. Имавме многу конструктивна дебата, дискусија, заеднички со нив, каде заеднички се согласивме дека има простор за намалување на цените и како добра волја и обштествено одговорни компанија, тоа го прифатија и ланците на супермаркети, што значи дека одлуката на Министерството за економија, која треба да се усвои во вторникот, ќе биде усвоена и очекуваме целосно да биде поддржана и секако да се реализира на таков се начин како ќе биде усвоена во делот на намалување на цените на преамбените производи од сите ланци на супермаркети. Трговците се согласиле да ги намалат цените, а Бектеши најави ново законско решение за нефер трговски практики, со кое ќе се укинат над 20% од давачките, како што се оние за позиционирање на производите на рафтовите, кои влијаат на крајната цена. Тој се надева на сличен договор и со дистрибутерите и производителите. Дел од производителите на земјоделски производи пак за поскапувањата прстот го вперија во трговците. Проблематиката околу трговците, они го взимат најголемиот дел, така да мислам цените што ги продават самите земјоделци се достапни и се реални. Еве на пример моментално индустријската пиперка 3 динара, пафароните 3 динара, а на пазарите нудат по доста повисоки цени. Така да мислам дека цените се доста реални, али други се цените на пазар. Со Велков се согласува и министерот за земјоделство Љупчо Николовски, кој најави нови мерки за заштита на земјоделците, посебно за сточарите и младите аграрци. Да, не е дозволиво трговците да се богатат на грбот на граѓаните и последните анализи, како што знам, веќе се прават и ќе се носат одлуки кои што ќе бидат и ригорозни, но и кои што мора да се почитуваат, а пред се во намалувањето на или замрзнувањето на основните прехранбени продукти за граѓаните. Идната недела ќе се прават измени на Законот за Државниот пазар и инспекторат, со што инспекторите ќе добијат зголемени ингеренции да можат веднаш да ги санкционираат прекршителите. Ова доаѓа откако последните месеци граѓаните постојано се жалат на нелогични зголемувања на цените на производите, а некои од нив се поскапи и за 30% во однос на земјите во Европската унија.